Посветеност, успешност, развој. Ова се вредностите со кои актуелниот градоначалник на Јагуновце, Тони Коцески, ќе ја побара довербата од граѓаните за уште еден мандат. Зад нас се три мандати успешно работење на општина Јагуновци, во кои решавањето на приоритетните проблеми на нашите граѓани беше патека по која се движевме. Три мандати во нашата општина успешно се спроведуваат политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Програмските определби на партијата за успешно водење на Република Македонија ги пренесовме и во општина Јагуновци. Нов водоснабдителен систем, фекална канализација, средно интегрирано училиште и библиотека, спортски терени, трафостаници, асфалтирани улици. Со ова се пофали Коцески, а најави и нови зафати. Со новата програма планиравме изградба на фекални канализации во Јагуновце, Жилше и Шемшово, повеќенаменско спортско игралиште во Ратае, спортски терени во Туденце, Старо Село и Прељубиште, изградба на секундарна мрежа во Шемшово и Прељубиште и нов резервоар за вода од 300 метри кубни во населено место Сиричино, што целосно ќе го заокружиме регионалниот водоснабдителен систем за сите 11 населени места од нашата општина. Исто така, ќе продолжиме со асфалтирање и поплашување на преостанатите локални патишта и улици од нашата општина, кои тековно треба да се подобруваат. Ќе продолжиме со редовно чистење на речните корита и каналските мрежи. Ќе изградиме нова училишна сала во Јагуновце. Училишна сала која заедно со Министерството за образование и Владата на Република Македонија за прв пат во нашата општина ќе изградиме спортска сала во вредност од 40 милиони денари. Реализираме приоритетни проекти. Создаваме услови за добра бизнис клима во нашата општина. Ги подобруваме условите за животот на младите, со што се обидуваме да ја спречиме миграцијата од нашата општина. Даваме поддршка на земјоделците и развојот на земјоделието. Образованието е наш врвен приоритет и тоа го докажуваме со дела. Вложуваме во почиста животна средина. Ги подобруваме условите за развој на селско-планинскиот туризам. За таа цел ќе соработувам со секој чесен, стручен и добронамерен граѓанин од нашата општина. Моите животни принципи на чесност, транспарентност, грижа за жителите на општина Јагуновце ги пренесов и во работата како градоначалник на општина Јагуновце. Од досегашната работа на градоначалникот на Јагуновце задоволни и во неговата партија. Напредокот на Македонија зависи од сите нас, зависи од напредокот на секој еден македонски град, од напредокот на секое едно македонско село. ВМРО-ДПМНЕ изминатите години покажа дека можело и поинаку. Можело да се работи на секое поле, каде што постои предизвик, нешто да се направи, бидејќи со години ништо не се сработило. ВМРО-ДПМНЕ покажа дека можело да се работи заедно со граѓаните, исклучиво во насока на нивните интереси. Тони Коцевски е човекот кој има визија и кој е одраз на потребите на сите граѓани на општина Јагуновце. Тој е човек кој работи чесно, стручно, посветено и одговорно. Тој и ВМРО-ДПМНЕ од вас денес тука ја бараат поддршката и довербата врз база на она што е сработено, затоа што делата се доволна гаранција дека проектите кои се предвидени во програмата ќе бидат реализирани. Тони Коцевски е вториот кандидат од редовите на ВМРО-ДПМНЕ во регионов, по објавата на кандидатурата на Горан Маноиловски за градоначалник на Тетово.